Очајот на тешко несхранетите деца одекнува во оваа болница во североисточна Нигерија, каде што чекаат на ред за третман кој спасува живот. Овој објект во Диква е на околу 90 километри од центарот на градот. Оваа година веќе се лекувани повеќе од 300 деца, а секој ден пристигнуваат нови пациенти. Хуманитарните работници велат дека нема доволно простор за сите нив. Има повеќе од 45 пациенти кои чекаат да ги примиме. Правиме обиколки на оделот и ако откриеме дека оние кои се стабилни и излекувани, можат слободно да се одат дома. Но за секое дете што оди дома, официалните лица велат дека на околу 10 други им треба тоа место. А кој е подобен за тоа, понекогаш зависи од сериозноста на болеста. Зајнаб Муса, која е раселена поради конфликтот 10 години, живее во Диква. Таа вели дека едно од незините близнаци конечно се лекува. Мојот син се разболе бидејќи бев гладна. Не можев да јадам доволно добро за да ги дојам и двајцата. Но овде ситуацијата не се подобри. Ме хранат три пати на ден. Со околу 2 милиона деца кои страдаат од тешка несхранетост, вели УНИЦЕФ, Нигерија го има второто место по бројот на заостанати деца во светот. Агенцијата за деца на Обединетите нации вели дека секој час 100 нигериски деца на возраст под 5 години умираат од несхранетост и оти само 20% од болните деца се лекуваат. Обединетите нации предупредуваат дека безетна интервенција може да има катастрофални последици од несигурноста на храната на места како ова. Официјалните лица велат дека несигурноста на храната и кризата со несхранетост влијаат врз продолжениот бунт, климатските промени и владините политики кои ги направија цените на храната надвор од дофат. Инфлацијата на храната во Нигерија надмина 40%, соопшти Заводот за статистика. Во мај, Обединетите нации и нигериските власти лансираа петиција од 306 милиони долари за решавање на безбедноста на храната за околу 5 милиони луѓе во државите кои се најмногу погодени од конфликтот. Но властите велат дека донациите се намалуваат. Ако го погледнете трендот на хуманитарно финансирање што Нигерија го добива во изминатите 10 години, ќе видите постојан пат, ќе видите вистинско намалување на ова финансирање, бидејќи приоритет доаѓа во конфликти. Бројот на конфликти се зголемува речиси од ден за ден, месец за месец, година в година. Но назад во Диква, хуманитарните групи им помагаат на илјадници да одгледуваат храна дома, користејќи методи кои се климатски приспособени. Нашите учесници добија големи жетви од обработливите култури што ги одгледуваа на нивното обработливо земјиште, ги диверзифицираа своите средства за живот, а со тоа осигураа безбедност на храната. На 8 јули, Нигерија ги објави плановите за суспендирање на донациите за увоз на одредени прехрамбени производи, вклучително и пченица и пченка, за да се вратат на пониски цени. Но додека не се случи нешто драстично, велат официјалните лица, иднината на милиони луѓе, особено на децата, виси на конец.